Добар ден, почитувани представници на медиумите. Во изминатиот период многу често разговараме со вице-премиерот и со министерот за транспорт и врски за тоа што се случува во центар како брутална бетонизација. Имаме заеднички став дека час поскоро треба општината заедно во соработка со министерството да влеземе во процес на разгледување и донесување на нови урбанистички планови кои ќе бидат исклучиво во интерес на граѓаните. Еден од проблемите кои што ги гледаме и денес, тоа е и Маџармало, каде што дел од Маџармало нема многу долго време донесено урбанистички план и имаме заеднички став дека новиот урбанистички план ќе биде квалитетен за модерен развој на овој дел од Скопје, секако во интерес на граѓаните. Со граѓаните ќе се консултираме како сакаат и каква потреба имаат тие од овој дел. Дополнително планираме изградба на нова градинка, модернизација на улиците кои што долго време не се санирани. Тоа што можам да го порачам до сите граѓани на центар е дека не само за Маџармало, туку буквално за цел центар ќе го имаме истиот пристап. Многу ме радува дека соработката со Министерството за транспорт и со целата влада и дополнително со градот Скопје ќе биде насочена исклучиво кон задржување на јавниот интерес, исклучиво кон разубавување и подобрување на квалитетот и комфорот на животот на центарци. Ви благодарам. Благодарам и јас на присуството. Како што кажа кандидатот за градоначалник и еден градоначалник на општина Центар, денеска ќе се видиме и ќе поразговараме со жителите на Маџармало. Ова е срцето на главниот град, срцето на Скопје. За жал, луѓето живеат во субстандардни услови и овде можете на дело да видите како изгледа урбанистичкиот хаос и создавање на урбанизам само во интерес на поединци. Затоа што поединци кои што се блиски на актуелното раководство на општина Центар не можат тука да си го најдат финансискиот интерес и не можат тука да најдат бизнис, затоа луѓето овдека живеат во една ситуација која што не приличи на 21. век, со уништени улици, без соодветен водовод и канализација, со нерешени имотни прашања и во едни субстандардни услови. И тоа е така затоа што општината воопшто не им дава да се развиваат. Можете да замислите низ оваа тесна уличка треба поминуваат сите кои што ќе живеат во овие нови згради кои што се градат тука, а од другата страна позади мене не можат луѓето да се стигнат до куќите. Ова на најдобар начин покажува на кој начин се уништува општина Центар и зошто се потребни промени во општина Центар. Јас многу гласно и за општина Центар и за општина Карпош зборувам откако сум избран за министер. Предложив на двете општини и на двата актуелни градоначалници да донесеме специјални закони за општина Центар и за општина Карпош, кои што би дале развојно би го заштитиле во исто време урбаното живење. Двајцата не се согласија и гледаме сега причините зошто. Заедно со господинот Лабудовиќ, како еден градоначалник на општина Центар, ќе работиме да ги решиме овие проблеми и луѓето кои што денеска разговараат со нас од Маџармало конечно да добијат пристојни услови за живот. Благодарам на сите, полет ако има прашања. Фала ви. Фала.